Најпрвин сакам да потенцирам уште еднаш, како што тоа го направи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како што тоа го направи и други политички партии, односно најголемиот дел од политичките партии во текот на вчерашниот ден, дека ова е едно неодговорно однесување, кое што не носи добро никому, освен на оној кој што тоа го прави, а тоа е Никола Груевски, кој што очигледно дека се уште му дава наредби на председателот на ВМРО ДПМН да прави вакви чекори. Собранието на државата треба да биде место каде што се унапредуваат законите, каде што се носат решенија за справување, особено со кризава која што ја имаме во државата, која што е резултат на војната која што се води во Украина. И блокирање на собранието е најлошото нешто што може некој политичар да го направи во овој момент. Блокирањето на собранието не е нешто што ВМРО ДПМН сега го најавува и го прави, бидејќи ако ги погледнете законите кои што се заглавени во собранието токму на иницијатива на ВМРО ДПМН, а не се работи за 1, 2, 3, 10, 15, 20, туку се работи за многу повеќе закони, тогаш ќе знаете дека тоа е однесување кое што во континуитет го отсликува однесувањето на ВМРО ДПМН. Јас ги повикувам сите пратеници во собранието да бидат на ниво на својата задача, бидејќи блокирањето на собранието не значи ништо друго, освен блокирање на она што треба да се направи за граѓаните на државата. Втора работа, која што е исто така многу важна, јас ги гледам денешните надписи, воопшто не доликува на Демократска партија да одбројува денови, денес било 5 ден, па 4 ден, и да се служи со уцени и да се служи со закани, затоа зашто јас потврдив во изминатите скоро 4 месеци дека нити на уцени, ниту на закани не подлегнувам, туку сум човек кој што води отворен диалог со сите заинтересирани страни во општеството. Тоа го потврдивме преку разговорите кои што ги имавме со сите представници на стопанските комори и со представници на целата експертска јавност, на економскиот совет во владата, кога ги носевме антикризните мерки, 26 мерки во собранието кои што беа преточени во законот и во чие што конципирање учествуваа, како што веќе кажав, и стопанските комори и експертите, освен експертите кои што беа повикани, а се членови на тела управувачки на ВМРО ДПМН, кои што не присуствуваа. Исто така потврдивме дека во државата се води отворен и интензивен социјален диалог со синдикатите, прво преку зголемување на минималната плата, историски најголема во државата, каде што присуствуваа сите синдикати, и репрезентативниот и нерепрезентативните синдикати. Трето, преку водење на диалог со Асоциацијата на пензионери, каде што направивме промена на методологијата и историско зголемување на пензиите во една кризна година и воведовме методологија која што ќе овозможи зголемување на пензиите во иднина, да не зависи од политичка волја или од одлуки на влада, туку едноставно да зависи од економските текови во државата. Затоа уште еднаш со резигнација го отфрлам ова што го превзема ВМРО, меѓутоа тоа не е ништо различно од она што го правеа и до сега, меѓутоа сега веројатно добиле наредба да тоа биде и јавно искажано. Меѓутоа доколку ги погледнете законите, а вие тоа можете да го направите, значи едноставно ако се јавите во собранието на државата и доколку ги земете законите кои што со години веќе не се разгледуваат ниту на комисии, ниту на пленарни седници, тогаш ќе ви стане јасно дека оваа блокада најавена е само продолжување на она што се правеше и до сега. Постои постојана, отворена комуникација помеѓу пратениците во пратеничките групи. Постои отворена комуникација на ниво на ЗЕЛС. Јас имав состанок со управниот одбор на ЗЕЛС, значи комплетниот управен одбор, каде што доминантно се представници на партиите од опозицијата, односно од ВМРО ДПМН, кои што беа на состанок во владата и каде што разговаравме за сите отворени прашања. Исто така имам и директна комуникација со градоначалници кои што имаат одредени отворени прашања со владата и кои што сите го имаат и мојот телефонски број, каде што може да се разговара директно и нормално дека за различни закони во кои што се вклучени и представници на опозицијата, дека и тоа се разговара на тоа се разговара на дневно или на
неделно ниво. Меѓутоа, одржување на средби, под уцени, под закани, само со една точка на дневен ред, а тоа е предвремени избори, кои што предвремени избори прво политичките партии не ги поддржуваат, бидејќи имаме мнозинство во парламентот кое што е зголемено во однос на минатата влада, граѓаните не ги поддржуваат, бидејќи доколку ги земете сите истражувања на јавно мислење, тие покажуваат огромно мнозинство на граѓани кои што не сакаат предвремени избори. Зошто? Затоа зашто поминаа времињата кога ВМРО ДПМН на секои 2 години правеше избори само заради свој личен политички профит. Сега е време прво да се справиме со кризата, затоа зашто гледате што се случува на светските берзи, гледате што се случува во Украина. Ние имаме демократска влада, имаме јасно позиционирана и ориентирана влада со сите политички субјекти во неа, кои што ја усогласија надворешната политика на државата со Европската унија, за разлика од опозицијата која што има политички партии кои што се отворено на страната на Русија и политички партии кои што сметаат дека председателот на Русија, на Украина, Зеленски е нивни непријател. Имаме влада која што е европски ориентирана, која што има одлични односи со сите стратешки партнери. Ние во текот на наредниот месец отвараме и стратешки диалог со Соединетите американски држави, состаноците веќе се договараат и ќе се одвиваат во Вашингтон. И имаме влада која што одлично во првите 100 дена се справи со сите предизвици на светската економска криза која што е предизвикана прво од енергетската криза и која што е предизвикана дополнително од војната во Украина.